Врз основа на барањата на земјоделците, Обштината да интервенира на повеќе полски патишта за да се обезбеди подобро движење на механизацијата. Денеска градоначалникот Ратко Димитровски ја посети местноста Слатина, каде изврши увид на оваа делница. Проектот во основа опфаќа повеќе патни правци низ Кочанските полиња, со чија до изградба на земјоделците ќе им се овозможи полесно да стигнуваат до нивите. Полски патишта, кои што беа оштетени, кои што се санирани, со помош на Агенцијата за финансиска подршка и рурален развој. Кај нас во Кочани се работи во областа Слатина. Патот е во должина од скоро 1 километар и забележуваме дека е мошне квалитетно изработен. Подобрено му е тлото, направена е површинско тампонирање, така да и за земјоделска механизација и за оние други дотури на камиони ќе биде спремен. Во проектот беше да биде со широчина од 2,5 метри, забележуваме дека на лице место е искористено да се и тоа прошири. За пробивање и тампонирање на делницата во местноста Слатина се инвестирани над 1 милион денари државни пари. Вкупната инвестиција е повеќе од 1 милион денари и со тоа ги правиме овие подрачја кои што се мочурливи да бидат пристапни во секое време за нашите земјоделци. Градоначалникот Димитровски истакна дека одржувањето на полските патишта е мощно значајно, особено пред стартот на земјоделските активности поврзани со производствената реколта, бидејќи значително им го олеснуваат пристапот до површините и транспортот на репроматериали. Се одбегнуваат честите заглавување на тракторите во калта и дефектите кои се предизвикуваат при тоа, а се намалува и изнесувањето на кал од нивите на асфалтот на магистралните патишта, што е битно за безбедноста во сообраќајот.